Советот на општина Кочани на наредната седница, закажана за 13 март оваа година, се очекува да донесе одлука за субвенционирање на градскиот превоз на подрачјето на општината Кочани. Имено општина Кочани учествува со 50 на 100 во цената на билетот за јавниот градски превоз што го организира општината Кочани во текот на 2015 година на следните релации: Село Оризари, место викано Бавчалук, Хотел Национал и обратно. Болница, Сиви дом, Бавчалук и Бавчалук автобуска 2, Оризари, Воденица. Под услов на граѓаните што ќе го користат јавниот градски превоз да им се наплатува билет по цена не повеќе од 20 денари. Инаку да потсетиме дека Кочани, како ретко кој друг град во Источна Македонија, има сопствен градски превоз во кој заеднички партиципираат општината и автотранспортното претпријатие Атом од Кочани.